Освен што со месеци е без струја и празна, фабриката Еврокомпозит остана и без стражарската служба, која во последниот период обезбедувањето на објектот го вршеше буквално насвеќа. 60-тината вработени се уште се на принуден одмор и со месеци немаат земено ниту денар, а додека оние работници кои лани заминаа како технолошки вишок пак, ниту ја дозеле отпремнината, ниту пак државата им ги покрила придонесите, ветување кое им беше дадено уште лани во октомври, а за што беше донесен и соодветен закон. Да биде трагедијата поголема, некни ни се јавија од Скопје представникот на обществениот капитал, Тајна Чачорова, ново избрана. Ни вели антикорупцијска, му наредиле дека дале мислење дека за, до избориве да не сме ништо, никакви активности да има со спроведување на овој закон. Бараме средба уште еднаш со премиеро, поранешен Бривидич и со него и почнавме преговорите, со Зоран Заев. Имаме најава директоро дека утре на влада ќе се решавало за фирмава и то замислете не да се решава за фирмата, туку ќе решавале само за стражарската служба. Дали ќе му се исплати плата на стражарската служба или ќе си донесе некое приватно обезбедување? Чувствувајќи се крајно понижени, изманипулирани и излажани, по кој знае кој пат работниците денеска пак излегоа на протест. Еден час, блокирајќи го патот Прилеп градско. Бараат власта да си ги исполни како што велат безбројните лажни ветувања. Да обезбеда средства, например, да по една-две плати, да не обезбеда работа. Оте ние имаме репроматериали, си имаме, кажа, минатиот пат и да не се праг в уви да увезува средство, тендриди крада парите. Ние државна фирма, 18 плати не е исплатени, одев не, по снего и по вилици снеоделе на работа без пари. За насладава државна фирма не може пари да најди. Еврокомпозитовци повторно се закануваат со радикализација на протестите. Велат дека заедно со своите семејства ќе протестираат пред владата. Инаку вкупниот број на работници е околу 220, од кои 64 се уште се во активен работен однос.